Најпрво им сакам да изразам задоволство и драго ми е што денес се видовме со господинот Мицковски, председателот на ВМРО-ДПМН, бидејќи сметам дека тоа е начин на кој што треба да се комуницира за прашања кои што се важни за еднината на државата, за еднината на граѓаните. И ваков демократски диалог треба да има на сите нивоа, значи не само помеѓу председателите на политичките партии, туку и помеѓу претениците во собранието и помеѓу представниците во другите институции во кои што се застапени и на локално ниво, представниците и на власта и на опозицијата. Тоа е причина што граѓаните заслужуваат да имаат функционални институции и заслужуваат да живеат во држава во која што постои политички диалог помеѓу политичките партии кои што застапуваат различни идеолошки провиненции. И од тој аспект добро е што имавме разговор и можам да кажам дека е добро што ставот утрово искажан од страна на подпредседателот на ВМРО-ДПМН пред нивното партиско седиште практично е променет и е различен од ова што го слушнав јас денес на средбата, меѓутоа што можевте и вие да го слушнете на пресконференцијата, а тоа е дека ВМРО-ДПМН не е против уставни измени во државата. Значи, тоа е заеднички заклучок и клучна порака од оваа средба која што ја имавме денес и тоа е добро, бидејќи вакви одлуки, јас од прв ден кажав дека се одлуки кои што се одлука на сите политички партии, одлука на целото општество, ова не е процес на еден човек, не е процес на една политичка партија, не е процес на една влада, туку е процес во кој што треба да учествуваат сите и заедно да обезбедат подобра и попросперитет на иднина, на сегашните и на идните генерации. На денешниот состанок исто така се прави јасна дистинкција за тоа дали ќе ја интегрираме државата во Европската Унија или ќе ја оставиме изолирана, што сметам дека е добро диалогот кој што се води да продолжи и на крајот сите заедно да изградиме еден став дека за државата е најдобро да биде интегрирана во Европската Унија и со тоа да ги оствари целите за унапредување на општеството во сите сегменти пред се владењето на демократијата, социјалната правда и економскиот просперитет, кои што се клучни придобивки од зачленувањето на државата во Европската Унија. Моја лична цел и заложба на владата која што ја предводам е овој процес на евроинтеграција да биде успешен. Затоа што ги имаме стратешките цели на државата предвид, меѓутоа сите можете да се уверите во текот на изминатиот период дека ова е веќе стратешка цел и на нашите земји партнери, како во Европската Унија, во НАТО, така и на нашиот најголем стратешки партнер, Соединетите Американски Држави, кои што сите недвосмислено го искажаа дека сега е моментот и има отворен прозорец за проширување на Европската Унија и за влез на државите од Западен Балкан, пред се тука се мисли на нас, на Албанија и на Црна Гора, во полноправно членство во Европската Унија. Токму затоа и уставните измени, односно вклучување на други делови од народи во преамбулата на нашиот устав, се чекор напред на овој европски пат, и гласот за нив практично е глас за европската иднина на државата. На таков начин, со таков глас, станавме и земја членка на НАТО, на што денес сите сме горди, од што сите ги чувствуваме бенефитите. Вие знаете дека во најтешката година имаме најголемо ниво на странски директни инвестиции, имаме историски најголемо покачување на минималната плата, историски најголемо покачување на пензиите, на просечната плата, и тоа се се придобивки од држава која што практично од корисник на мировни мисии пред 30 години денес е фактор на стабилност во регионот на Западен Балкан, што е потврдено и преку председавањето со обште, членството во НАТО и со тоа што кај нас се депонирани подписите од договорите помеѓу земјите од Западен Балкан во рамки на Берлинскиот процес во нашето Министерство за надворешни работи.